Добре дојдовте! Во ова видео ќе презентираме како се споделува фичер и WFS сервиси. Вклучете го ArcMap, па потоа отворете претходно сочуван мап документ или MXD. Кликнете на менито Фајл и од опаѓачката листа изберете опцијата Share As, а потоа изберете Сервис. Од прозорецот Share as Service селектирате опцијата Publish a Service, па потоа кликнете Next. Во прозорецот Publish a Service изберете го соодветниот ArcGIS сервер. За име на сервис оставете го името со кој што е именуван мап документот, тоест MXD-то. Кликнете Next. Во следниот чекор потребно е да се избере фолдер во кој ќе се сочува новиот сервис. Доколку претходно имате креирано фолдер, изберете го истиот, а потоа кликнете Continue. Во прозорецот Service Editor кликнете на опцијата Capabilities. Потоа во делот Capabilities штиклирајте ги опциите Feature Access и WFS, а одштиклирајте опцијата KML. Сервисите Feature Access и WFS се користат за споделување на сервиси кај кои податоците покрај преглед и пребарување овозможуваат опции за менување, ажурирање и додавање на нови податоци. Feature Access се користи само во рамки на ESRI платформата, а додека WFS се користи кога се посакува сервисот да се сподели со други платформи и апликации. Пред да се сподели сервисот, потребно е да се провери дали истиот содржи грешки или не. Кликнете на опцијата Analyze за да проверите дали сѐ е во ред со сервисот. Откако ќе се уверите дека сѐ е во ред со сервисот, кликнете на опцијата Publish за да се сподели сервисот. На овој начин податоците ги споделивте со ArcGIS сервер. За да проверите дали истите се споделени, конектирајте се на ArcGIS серверот и повлечете го истиот сервис да се прикаже на мапата. Разгледајте ги податоците кои ги споделивте. Ви благодариме на вниманието.